Значи, денеска и утре сме домаќини на Министерскиот совет Европска Унија, земји од Западен Балкан, со тоа што домаќини сме на еврокомесарката за правда и еврокомесарот за внатрешни работи и министрите за правда и за внатрешни работи од Западен Балкан. Темите кои што денеска ќе ги разговараме се теми кои што се однесуваат на реформите во правосудството во земјите во Западен Балкан, владеењето на правото, условите во затворите и она што значи реформа во изборниот систем, односно обезбедување на фер и демократски избори. Драго ми е што сме ние домаќини на овој состанок, особено после недонесувањето на одлука за почеток на преговори. Целта на овој состанок е да ја потврдиме уште еднаш нашата заложба за евроинтеграција и очекувам истата заложба да биде потврдена и од страна на претставниците на Европската Унија за отварање на патот за преговори на нашата држава. Очекувам дека ќе го добиеме уште еднаш признанието за реформите кои што се направени во сферата на правдата, кои што беа дадени како признание на последниот состанок. На сите ни е јасно дека неотварањето преговори е заради внатрешните дебати кои што ги има Европската Унија, но секако е многу битно еврокомесарите, финската министерка под чие што претседателство се одвива овој состанок, како и другите претставници на Европската Унија да го разберат значењето на отварањето на преговори за нашата држава како дополнителен мотив во водењето на реформите во сферата на правдата и секако внатрешните работи, за што ќе се разговара утре.